sam jedno, bacio sam je u smeće ono što sam doneo iz vojske. Ona je bila stara, od jedan Talijanac sam to dobio poklon, a ja njemu dao prim. Ali ja sam nju strugao više puta. Strugao, lakirao tako da nije valjalo. I ovo nije Bog za šta. A gdje si naučio svirati? Sam. Sa svim sam, sa nikim nisam svirao. Malo tako solirao to. Za svoju dušu to radim, znaš. Inače, ne, ja ne znam da sviram tako. Cvit, cvit moje mladosti. Skoro dve godine.
najviše što sam voleo u životu bilo je ta pjevanje. Više jedna dama je jako kuće. Imam jednu devojku, puno je volim. Šta mislite? Kako mi je došlo to ja da pišem, ne znam. A sestra, neudata, brat stariji, neoženjen. Ja neću. A uplašili su se se mnogovica da se ne oženim. I zašto sa dalmatinkom, kad ima devojke, zrkuševo. Tako da, kad sam se demobilisao, a nisam imao namer da se ženim s njom, i tako to mi je bilo teško. Oko 20 sati smo imali vlak za Beograd da ide, i ja sam nju lagao, eto. Takav je život. Kažem ja, idem neke dokumente da sredim stvari kod kuće, za 2-3 mjeseca vratit ću se pod tebe. Prvi vlak je otišao, nismo mogli da se razgledamo. Četvrti vlak, u 8 sati naveče, to je bio posljednji vlak. Ona je plakala, ipak nadala se da ću se vratiti, a ja sam plakao jer znao sam da neću te više izdjeti. Gradina ta na moja ta duša, sički rozi su samo za me, i laik i mila otkazni, i srce mi uteši, i laik i mila otkazni, i srce mi uteši. I na majke mu se rodija dve maški deca i jedna kjerka. I tako, nije pokrušilo, se živevme, rabotevme. Međutom, tatko mi se vraboti 62. godina u hotel od Ilinden kako repetacioner, zato što go znajše, vjeti, jedan stranski jazik ili dva. A vo to vreme некој во Мастрикт, во Холандија, прочитал некоја мала брошура, нешто за Македонија, за Крушево, за Востанието, 903 година против турците, и му текна, дојде сам во Крушево. Во Крушево се запознал со татко ми во хотелот, а француски зборуваја, и татко ми го донесе во Кајнас на ручек. И од кога ручавме, татко ми ќе го испрати до автобуска станица. Тој со кола беше дојден, али до автобуска. И му вика, Жозе се викаше нашиот пријател. Жозе му вика на татко ми, кој број чевли носиш? Ова му вика 42. Дали сакаш да се ги смениме? Татко ми му вика да се смениме. И тие стари чевли, и овие стари чевли. Али имаше желба Жозе да носи чевли од татко ми. Си ги сменија чевлите и му даде еден транзистор на бегање. Транзистор мал, во то време немаше така транзистори, му го даде за успомен. Од тој момент, кога се разделија, татко ми со Жозе стана многу близки пријатели. Редовно си допишуваја писма или на телефон. После смртта негова, таа остана сама, деца немаја.
ostana sama, cijelo vrijeme nije okolo 17. godini posle smrta na naši prijatel Jose, našata prijateljka ne prestana da se dopišuvame so nas i da se vikame na telefon. Posle smrta na tatko mi, jaz morav, bev primoran da učam francuski, zato što da ne vidi polesno koga će dojdat ili koga će pojdeme. Međutim, pre dve godine, ne mnogo prijatno ne iznenadi, нашата пријателка, без да ни кажи, со две другар кинезини дојда во Охрид. По неколку дена, седење во Охрид, со такси дојда кај нас. Таксисто вика, вие сте таки чавкар, јас сум, ви носам гостинки. Кога ги гледам, кицка со две непознати. Кога се видовме, од плачење, од поздравување, жената моја појде во кафаната, прва тука порача јадење и седнавме тука, јас седам тука, кицка седеше тука, пријателките натака. И се ќе ручаме, ги понудив ракија. Неке ракија ли се напија по две чаши ораховка, ликер од ореви. По две чаши се напија, муабе се смееме, се гушиме со кицка. То не се заборава, толку сме били ние близки. И од кога ручавме, се напија по две чаши вино домашно. Јас секогаш сум клавал вино домашно, многу убаво. По две чаши се напија и сега се сликавме и ќе се поздравиме за да си одат во Охрид. Замина во Охрид, по два дена авионски си појда во Мастрихт. Од кога стигна во Мастрихт, по 4-5 дена та умбре, почина. Ние чекаме писмо, а ни дојде едно писмо некои нивни близки, и та тие ни кажа дека кицка, нашата пријателка, почина, и ние многу се вознемириме, многу ни беше жал, на толку години, на толку живеење, вика, ни беше жал, али тоа е животот. Таа е умрена на 92 години возраст. Во писмото некој близок незин ни пиша толку. Вика, како да судбината сакаше ушенаш да се видите и да умре. Извини, не можам преки. Тоа е шо. Тоа е крај на приказната, така? Си извинува малце, јас се емотивен. Тоа е живот. Доста е толку. Со што да ве почестам сега? Сакате кока-кола? Сакате јадени сте? Ручани сте? Ручавте?
njeno ime Shqipdona. Shqipdona. Dona. Shqipdona. Je. Shqipdona. Da. Vidiš da je Dona. Dona je reč što ide od donacija. Davati, pokloniti. Yeah, donate, like, you know. Yeah, I know, like donate. A... Doneti. Mm-hmm. Yeah. E, to je i u vlaškom, to je i u francuskom. Zato ona kaže ljubitel šiptarima, a da nije nešto šiptarski poklon, šiptarska donacija. Tako ja razmišljam, možda nije to. We have liri don, it means he wants freedom. Liri don. Yeah. Imaju ime liri don? It's the same as Shqipdon. Yeah, like loving Albania, yeah. Basically. Yeah, basically. U nje je ime Shqipdon, kao Shqipdona. Tako. Što znači volim Albaniju, volim... Da. Ali, you said also what name? Liridon. Liridon? Yeah, Liridon, isto ima ime? Liri. Liridon? Ili Iliri. Liridon. Liri. Liridon. A što je to? It means he loves freedom. Voli slobodu. To ime znači kao volim slobodu. A to je Ilirija, to je sloboda? Liri. Yeah, Liridon. Liri je... Liri. And we have just Iliri. Mm-hmm. It means Ilir. He's free. Mm-hmm. Like birds is free. You know. Yeah. I liri samo znači sloboda. Mm-hmm. I onda imaju ime Liridon kao sloboda. He wants. Da, želi slobodu. Koji voli slobode. Da. Razumemo se. Ja nemam pravo ni na kakvu sreću. Sreću niti ću da tražim da me iko voli što god mi sudba pružiti ja uzeću i neću reći da me išta boli. Sudba dodelila suze, putevi su moji, trnjem sve zasuti. E, do kraja. Dovoljno, ne mogu, evo, vidiš prste. A ima jednu bosansku, znam tako. Isto. Više. Plakat